Илјадници цивили побегнаа од северот на Газа низ рутата за евакуација која пети ден поред ја отвори израелската војска. Покрај израелските тенкови минуваа со кренати раци и со веење на бели знамиња, а на дел од контролните точки беа сведоци на апсење од израелските сили. Од хуманитарната канцеларија на Обединетите нации соопштија дека најголем дел од нив, меѓу кои деца, возрасни лица и лица со инвалидитет, ја минале рутата со пешачење и со минимум од необходните работи. Алибит الناس تركوا ارضهم لانه الحصار اصبح مطبخ على غزه. لا في عندنا ميه ولا في عندنا كهرباء ولا في عندنا طحين. إلنا ثلاث ايام احنا ثلاث ايام الحج هذا يعني خبزه صغيره انا بطعميه. خبزه صغيره. ولا اكل ولا شرب ولا طحين الناس ذبحت بعض وقصرت المخابز ولا خبز بصريه ومش عارف ايش اعمل واحد في الجنوب مروح عليهم. الوضع صعب جدا في غزه لا كهرباء ولا ميه والميه مشاكل عليها والطحين ما فيش طحين. Марк Регев, советник на израелскиот премиер Бенјамин Нетанјаху, пак порача дека поствоениот план на Израел не е постојана окупација на Газа. Според него, Израел разгледува нешто пофлексибилна варијанта која би овозможила влез и излез на израелски сили во појасот по потреба. Тој ја нагласи и потребата од израелско безбедносно присуство во енклавата, што, како што нагласи, не значи дека Израел повторно ќе окупира Газа или дека ќе управува со неа. Американскиот државен секретар Ентони Блинкен по состанокот со министрите за надворешни работи на земите членки на групата G7 во Токио порача дека хуманитарна пауза во војните действија е повеќе од потребна за дистрибуција на помош, слободно движење на цивилното население и за ослободување на заложниците. The G7 ministers reaffirmed our staunch support for Israel's right and obligation to defend itself and seek to ensure the attacks of October 7th can never happen again in accordance with international humanitarian law. We all agreed that humanitarian pauses would advance key objectives to protect Palestinian civilians, to increase the sustained flow of humanitarian assistance, to allow our citizens and foreign nationals to exit, and to facilitate the release of hostages. Италија денес ке испрати болнички брод кон брегот на Газа за помош во лекувањето на повредени во израелско-палестинската војна. На него се наоѓа персонал од 170 лица, од кои 30 се специјално обучени за итни медицински случаи. Германија пак им одобри на домашните компании да испорачуваат оружје и воена опрема во Израел во вредност која е 10 пати поголема од онаа во целата 2022 година. Речи си 85% од 218 дозволи се издадени по нападот на палестинската милитантна група врз Израел на 7 октомври. Најголем дел од извозот се однесува на оклопни возила, воени камиони и сигурносни стакла, а околу 6% или околу 19 милиони евра се проектили и артилериски гранати.